Секако, сите чинители имаат дел од својата одговорност и свои обврски, но власта е таа која што ја има клучната улога и клучната одговорност. Е сега, ако премиерот и претседател на најголемата, нели, владеачка партија, значи, говори на митинзи за веднаш, штом со завршување на локалните избори, веднаш ќе се оди кон сериозна реформа на правосудство, па не знам, со одредени други теми, проветрувања, борба со корупцијата. Значи, тогаш се поставува прашање дали ова се друго што се случува на локалните избори е неважно. Дали треба да се чека да заминат, да поминат локалните избори, за да ние зборуваме посериозно за економијата, економскиот развој, за надворешната политика, за ЕУ интеграциите или за реформи во правосудството, за борбата против корупцијата? Не можам никако да ја најдам таа поврзаност, зошто мора да чекаме сега да завршат локалните избори.